Господин Манајловски, добро е што представникот на владата е присутен, заради тоа што претпоставам дека од сето ова што ќе го слушне, можеби нешто и ќе пренесе во владата, па евентуално врз основа на образложението такво какво што е, а е прилично ступидно, ќе ми извините за изразот, но вие само сте го цитирале членот во законот за јавното обвинителство како предлог за разрешување на јавниот обвинител. На исти начин како што сите досегашни јавни обвинители се разрешени во Република Македонија. Значи не сте исклучок од тоа правило и само продолжувате со праксата која што претходно била воспоставена на ист начин, прилично недемократски, нечовечки, нехуман и недостоинствен, особено за предлагачите, да се пресметувате по политичка основа со сите кои што мислат подруго од вас. Не само што мислат, туку и делуваат, заради тоа што има отворени неколку случаи, односно 2 случаи, за кои што сте директно заинтересирани преку смената на јавниот обвинител да заштитите ваш првенец, кој што на крај на краиштата треба да одговара за подкуп и за пуч. Но, сакам да кажам дека и ова дискусија е на некој начин кршење на изборниот законник, поточно членот 8а, заради тоа што тој е моште прецизен околу спроведување, односно реализирање на постапки во период од како се распишани изборите. Правото на секој е да го толкува тој член од изборниот законник, меѓутоа правото е исто така и да се почитува. Да се почитува во сите случаи, меѓутоа не се почитува и оттаму е селективноста на работењето во ова собрание, особено на владата, заради тоа што грубо, буквално го крши изборниот законник со тоа што за еден ден има сменато 500 раководни лица, за кои што ќе се добие пријава и за кои што некој ќе одговара за сето тоа што го направил, заради тоа што безмилостно се трошат народните пари, пола милиарда евра, 542 милиони евра се отидени во ветер. 226 милиони добивте од претходната влада, од кои што 90 милиони требаше да бидат употребени, односно искористени за сервисирање на кредитите кои што Република Македонија ги има, а останатите пари беа за пополнување на тековно работење на буџетот. Ни тоа не ви е добро, ни тоа не ви е малку, заради тоа што имате оставено хаос во стопанството, заради тоа што нема наплата на данокот, заради тоа што имате огромни дупки, заради тоа што безмилостно влажевте со ребалансот, како што кажа господинот Муковски, за да стигнете реализација на проекти, на санирање, на изградба, на реконструкција, пред се на училишта низ целата територија на Република Македонија. Благодарам.